овој судски совет како таков покажа. Од првиот момент, јас имам изјава што од првиот состав дека тоа е монструм, дека тој не води сметка за она за што е основан. Иако има покажување на тогашните кои портска власт, не знам кој беа, дека се брза со тоа, дека не е така едноставно да се воведе таков систем. Не се послуша, се воведе и од самиот почеток позицијата на политичко влијание во изборот на судиите и нивниот статус се наметна со присуство на министер, со присуство на кадри кои не беа за судскиот совет, со проблематични избори на кадрите од тогашниот првиот и судски совет.